21 година од своето постоење денеска прослави општина Могила. Со свечена седница на Советот на општината, на која присуствуваа и соработниците и градоначалникот Пивковски, започна одбележувањето кое подоцна продолжи со музичко-културна манифестација отворена за сите жители на Могила. Градоначалникот Пивковски вели дека ако се вратиме назад во 1996 година, општина Могила многу напредувала и сѐ уште е атрактивно место за живеење, не само за постарите, но и за младите луѓе. Могила постанува атрактивно место за живеење. Направивме доста во делот на подобрување на квалитетот на граѓаните на општината. Тоа го почувствувате и вие, новинарите, кога доаѓате низ нашите населени места, но треба уште многу да се направи за подобар, поквалитетен живот на нашите граѓани. И затоа со денешното славење на 21 година на постоењето на општина Могила, ќе кажеме дека идните генерации треба да дават поголем стимул, поголемо достоинство, поголема почит кон општина Могила и да има побрз, подинамичен развој на самата општина. Градоначалникот Пивковски заедно со советниците денеска го посетија Центарот за ран детски развој, но положија и цвеќе на неколку споменици во општината. Имавме посета на Центарот за ран детски развој, имавме таму санација на неколку подрумски простори, тоа не го има сите советници видено и оние кои присуствуваа, заедно погледнавме таму што е направено и што треба да се направи во основното училиште Гоце Делчев во Могила. Заеднички положивме цвеќе на синонимот, би рекол, она што се гордееме сите и пошироко во Република Македонија, тоа е споменикот на Димче Могилчето, Димче Сарванов и на Захарија Шумлјанска, заедно, значи, вработените на општината, советот и комуналното претпријатие положивме цвеќе на овие два културни значајни споменици во општината. Општина Могила денеска опфаќа 23 населени места со 6700 жители. Градоначалникот вели дека миграцијата во Могила како да не постои, бидејќи младите остануваат тука и ја наоѓаат својата иднина.